Имавме одлична забава, поминаа три одлични вечери и последна вечер, мислам дека денеска што треба да ја направиме, ќе биде завршница, финалето на овогодишниот Кио Фест Пирот 2019. Посебно ми е драго што вчера спомнавте вие дека македонска музика беше претежно. Задоволството уште поголемо што двајцата, татко и син, Ватко Стефановски, виртуозот, морам ова да го повторам, тој неговиот наследник, синот негов Јан, покажа дека ќе биде исто така успешен како него, ова само како најава да кажам. А за денешната вечер сите сме, овај, сигурни дека ќе помине исто така во една добра атмосфера, задоволство на сите. Уште еднаш да повторам, со ладното пиво и прилепската топла скара сите ќе бидат задоволни и на крај се надевам дека на утрешната пресконференција ќе ги споделиме сите наши, овај, работи како поминавме овие три-четири дена. Кале бенд кој свира ромску музику, али упаковану у нешто што је савремени музички приступ. И ако ме питате шта је заправо Кал, онда бих рекао да је то у ствари критичка реакција на музику око нас, али наравно дубоко укорењена у ромском идентитету, пре свега из централне Србије. До сада смо свирали преко 1000 концерата у иностранству, два пута смо били први на World Music Charts Europe са два албума, са трећи смо били десети.